Poštovani gledači i ljubitelji na sportu, dobrovečer od mene. Povtorno smo zajedno, kako što je vjeti pred jedna nedela, ti razgovarame za sport, za ovo što se slučilo na svjetski ranki, a osobeno i nas. Od pričine što je svjedoci sme deka poleka u Evropa i u svijetu mirkite počinu da popuštavati u vrska s ova пандемијата и так натаму што беше на вирусот од корона. И се прави напор сите да почнат, особено на спортски план, нели, освен што тоа ќе се пренесе на спортските терени, да заживе и економијата и така натаму. Шпанија најави дека некаде на почетокот на јуни ќе почне со фудбалот, Србија исто така. Најава Германија ми се чини што ова недела ќе биде, не знам како ќе видиме, значи има најава дека уште е овој викенд може да почне пренесот или следниот, како и да е, значи се прават напреди да почне фудбалот, меѓутоа ќе нас се уште се молчи, има некакви најави дека управниот одбор ќе се соберел за да прогласи овој шампион. Тоа не е проблем, бидејќи такво нешто имаше и во Франција, веќе се прогласи кој е шампион и така натаму. Меѓутоа, тоа што е симптоматично е што 3-4 месеци фудбалската федерација молчеше, ја немаше никаде и сега одеднаш им текна, а веќе прогласи ја победник. Како и да е, да видиме дали, ќе видиме што ќе се случи, какви мерки ќе донесат. Меѓутоа, не е ред 3-4 месеци воопшто да не се спомене ништо. Моите информации била дека од 15 или 19 март фудбалската федерација е комплетно на одмор, никој не оди, никој со ништо не се занимава, значи распуст. Плата зимаат, меѓутоа не ја оправдуваат како и да е. Затоа ќе разговараме вечерова и значи за комплетно за пандемијата, меѓутоа во спортскиот дел се разбира, со пронешниот комесар за надпревари и мој пријател, се надевам вам добро познат, господин Миле Спирковски. Јас ќе го посакам. Миле, добро вечер, добро дојде во емисијата Арена. Добро вечер и на вас, благодарам на поканата. И се надевам дека ќе имаме плоден разговор и колку толку на гледачите ќе им овозможиме нешто повеќе да осознаат од друг аспект. Така, кога се договаравме како ќе оди емисијава, рековме дека ќе им дадеме и некои предлози, ако не им текнува ниф, како би можело да продолжи првенството, како што треба да се прави, како да се прави, бидејќи очигледно е дека оваа екипа која што сега раководи со македонскиот фудбал нема капацитет да продолжи. Во секој случај јас би почнал вака. Пред да го почнеме спортскиот дел од муабетот, би сакал да прашам како е семејството со вирусов, корона, дали е се во ред? Па добро е, се придржуваме на препораките и живееме онака како што ни е наложено, бидејќи во овај момент сите треба да бидеме свесни и да почитуваме, ако добро следат и нашите граѓани, сигурно следат, знаете дека во поразвиените земји сите се фалат дека се задоволни од почитувањето на препораките на државата и совеста на граѓаните, се надевам дека и кај нас ќе се пофалиме со тоа, дека мислам дека добро поминавме во оваа светска болест. Па, да се надевам, и јас, меѓутоа, слушам дека владата ќе бара нова вонредна ситуација, вонредни мерки од председателот, не знам зошто и како, меѓутоа, секаде се отварат, еве и плажите, Грција веќе и прави протоколи како да се примат што повеќе гости, ова лето да ја спасат економијата и сезоната колку што можат, а ние се уште бараме. Добро, тоа е веќе друга тема во која што ние не можеме да навлеземе, бидејќи некој кој што бара одредена мерка веројатно има своји причини, своји сознание или некакви информации, така да најлошо е ние како народ си земаме да коментираме да така нешто во кое што немаме информации зошто нештото се бара. Тоа е нашиот најголем проблем. Секогаш, кога немаме информација, да ја коментираме, и затоа мислам да е добро тој дел да го прескокне, бидејќи немаме информација како би се одвивало и зашо би се одвивало, тоа и зашо би побарала
владата таква Америка. Немав намера да ја претворам емисија во политички, ми сам веднаш да ти кажам. Да, да се меѓутоа, премиреме ние на нашиот дел. Меѓутоа, кога веќе сме на линија, па и да се не направиме муве, да тоа не е... Така, добро е така. Доматински е што се вели. Така. Ајде да се вратиме ние на нашиот дел, на фудбалскиот. Короната ги прекина сите првенства во светот. Меѓутоа, е после два месеца, да почетим, ако грешам или помогни ми, веќе се прават планови како да продолжи и веќе ќе продолжат. Во Србија се знае дека на 31-ви, кога е, или на 1-ви, знам дека на крајот на овој месец веќе продолжува првенството, продолжуваат и во другите земји, некаде не ни престана, колку што се сеќавам. Да, Белорусија се играше. Да. Да, дали е во ред сега ова што нашата фудбалска федерација го прави? Видете така. Значи, не само во ова време на пандемија, нашата фудбалска федерација стана еден вид приватна фирма, затоа што толку се затвори како да ние сме должни клубовите да играме за фудбалска федерација. Ние информации од како стана COVID-19 добивме само дека се прекина првенството. Да. Меѓутоа изгледа не се најде храбар маж да излези со некој предлог. А тоа знаете како е сега. Имаше една изјава на Ванче Шиков, нашиот поранешен репрезентативец и сегашен фудбалер на Тиквеш, кој што го праша дека од понеделник ќе се почне да се тренира. И Ванче многу убаво им кажа: "Да ќе почнеме, ама зашо ќе почнеме да тренираме?" Значи ако се почнува со припреми за новото првенство да се почне на 15 мај, тоа е илузор. Така е. Така да мислам дека е ова срамотно да досега два месеци никој не ги контактира клубовите. Кога цел свет гледате како федерациите работат, ги помагаат клубовите. Ето имав пример, најблизо по соседството Албанска фудбалска федерација на сите клубови помошта на УЕФА им подели по 143.000 евра на клубовите, тоа беше во медиумите објавено. Бараат начин сите како да им помогнат, а ние кои што сме, можам да речам на едно баш такво тешко ниво, посебно аматерските клубови, на кој што ни е и текако потребна помош, а воопшто не сме контактирани, освен со одлуката на владата, во која што се побара она е, да биде платен минимален личен доход на фудбалерите, кои што не се вработени. Тие податоци, едноставно, ние само ги изработивме клубовите, а федерацијата беше еден вид доставител на податоците од нашите па до агенцијата. На таков начин само искомуницирафне за тие податоци. За ништо друго едноставно не комуницират, иако фудбалот игра за клубовите. Втор пример ќе го кажам, ќе го споменам во Шкотска. Исто така имаше надпис дека Шкотската фудбалска федерација имала своје размислување, меѓутоа бидејќи 80% од клубовите зазеле свој став, тие го смениле ставот и го прифатиле ставот на клубовите, бидејќи фудбалска федерација е сервис на клубовите и така е во цел свет. За жал, кај нас не е сервис. Како е ситуацијата? Веќе години зборуваме, меѓутоа ништо не се менува. Како е ситуацијата? Клубовите и федерацијата се заедно во овој случај или се едни против други? Каква е ситуацијата? Знаете, она народната, кадија те тужи, кадија те суди. Добро. Ете таква е состојбата. Ако окренете гласот против фудбалска федерација, ќе завршите во општинска лига. Да, ама тоа значи дека можеш да ја смениш фудбалска федерација. Никој не може да ја смени, затоа што тоа е еден затворен систем во кој што и самите вие новинари објавувавте последни случувања, збиднувања. Единствена федерација во светот каде имав избор на председател само еден кандидат. Досега не се случило во светот никаде. Барем двајца биле, ако ништо друго, може би за мода го поставиле вториот, меѓутоа направиле некоја си демократија. Кај нас мислам дека и во Северна Кореја биле по двајца, колку што имав информации. Изгледа ние сме пред Северна Кореја и мојот пријател од Северна Кореја, председател на Северна Кореја, ми се обрати, му реков, ќе ви го доставам статутот на фудбалска федерација, не мачете се, ќе имате лесен избор. Ете, така природно би звучало тоа. Кажи ми, сега да те прашам, и во мојата најава реков дека
ајде ќе им помогнем ако не знате од страна, ќе им кажуваме се што да правиме. А видете вака да кажам. Како да продолжува? Имаш ли ти некој размислување? Вака да ви кажам искрено. Значи, ние имавме една воредна ситуација, ако се сеќавате, кога имаше еден упад во Фудбалска федерација во 2009 година, и кога има воредна состојба, значи тоа не беше ваква, сега да не се залажуваме дека ваква, али имаше некоја си воредна состојба која што во статутите е предвидена, вика за воредна состојба, управниот одбор може да донесе било каква одлука во име на собранието. А, во воредна ситуација, оној кој што е прав спортист, за жал во Фудбалска федерација напрсти се бројат, то што значи прав спортист? Оној што играл фудбал, што бил спортски работник, што осетил како е да тренираш цела недела, па да бидиш поразен или победник, да го почувствуваш тоа во душата, во срцето. Е тогаш ќе донесете права одлука. Може би јас не играв за Реал Мадрид, ама играв до својата 40-та година и знам што значи фудбал. Али пак затоа сум магистер по бизнис администрација. Значи, тоа се определив... тоа сакав да те прашам. Тоа сакав, извини, стедно да те прашам. И по разговорите со твои пријатели и така натаму и познавајќи те долги години, знам дека беше одличен фудбалер, а никогаш не стана професионалец. Зошто? Значи, 89-та година, кога дојде времето и кога бев на прагот да зачинам во прволигашките води, да се опробам, може би не баше да бидам, може че бев, тоа не се знае. Јас се вработив на економскиот факултет, Прилеп, каде што сепак тоа беше институција и е доста угледна институција, една од најстарите во државата, каде што навистина вреди да биде човек вработен. Јас се вработив во таа институција и тогаш ми ја донесов одлуката дека ќе се играм аматерски фудбал, а својот живот ќе го обезбедам преку факултетот, преку своето образование, каде што го проводам. Меѓутоа, насоката е ставив да и понатаму и образованието го насочам кон она нешто што би помогнал во фудбала, тоа е менаџерството, затоа што да се биде менаџер на бизнис економија и MBA менаџмент, и тоа значи менаџирање, и да се познава фудбалот. Кога тие две ќе се спојат, тоа што одлично можете да работите во фудбалот. Јас може да бидам критикуван било колку, затоа што не постои човек кој не греши. Во тие 10 години може би грешев во некоја одлука, но никогаш немав намера. За жал, сега се има намер. И луѓето кои што го водат фудбалот моментално, ви кажав, значи немаат знаење за да донесат една квалитетна одлука. А што значи квалитетна одлука во овој момент? Значи сега треба се донесе одлука кога сите треба да бидат задоволни. Затоа што овде сите изгубивме. Да не речам фудбалот најмногу, меѓутоа ќе видите какви ќе бидат последиците затоа што економијата губи, а ние зависимо од економијата, ние не произведуваме некој си производ кој би го пласирале па да се надаваме потом. Ние живееме на како што живееме во зависност, посебно аматерските клубови, па и професионалните, многу лошо ќе се одрази овој период, затоа што после пандемијата сепак и фирмите имаат големи проблеми, ќе треба тие да се санираат па да помогнат на спорт. Секогаш те прашам, дали очекуваш дека голем број на аматерски клубови, поготово од третата лига и подоле општинските лиги, меѓуопштински и така натаму, дека ќе згаснат? Не очекувам да ви кажам зошто. Во светот... Не учени се без пари. Учени се без пари. Значи, немаат пари, не им се потребни пари. Навистина, таму играат ентузијасти, заљубеници во фудбалот и претежно играчи од помладоците и они играчи кои што навистина од срце го сакале фудбалот. Меѓутоа, за жал, во државата никој не го свати тоа сериозно. Јас кога го зборував 2012 година, дека со 2013 година, кога се донесе кратењето на лигите, ако се сеќавате, јас тоа се уште имаше пишани медиуми и беше објавено дека во една сезона губиме 1000 играчи кога се смали, кога се направи овој систем за надпревари. Јас таа анализа ја правев бидејќи имав свој софтвер кој што од 2005-та од 2007 до 2012 до воведувањето на комет системот, фудбалска федерација правеше регистрација преку мојот софтвер и на таков начин го контролирав на регистрирањето на фудбалери. И имав точна евиденција дека после 18-та година фудбалерите се повеќе се губат затоа што немаме клубови каде да играат. Е сега, тоа беше една обширна анализа која, ако се сеќавате, јас практикував да селекторот на репрезентацијата
го повикам да одржи состаноци со тренерите, па да направиме дискусија. Значи, една демократија и сите бевте информирани, поканете и новинари, и се, а не затворен систем како што е сега, никој да не знаеме што се случува и никој да немаме глас да кажеме што ни треба. Тогаш ги избиравме и заедничко мислење на тренерите беше дека што во сиромашна држава, што поголем број на клубови, тоа е поквалитетна репрезентација, затоа што ќе имате од 1000 играчи да одберите 11-20. А сега ние се сведовме на 10 клубови во прва лига и 4 кола. Еве да ви кажам како изгледаше ланската година кога победа беше прволигаш. Игравме 6 пати со Шкендија, бидејќи имавме во купна превари, 6 пати со Академија Пандев, 6 пати со не знам со кого таму, што мисле чини со Вардар да не игравме. Не се сеќам, не е битно, значи игравме по 6 пати. Па 6 пати да се сретнеме и вака на улица, че ни се досади, а не пак 6 пати така. Да играме на превари меѓу себе. И коментарот и на играчите, и на тренерите, и на сите беше дека ова е досаден фудбал, а посебна приказна е четвртиот круг, каков е? Така, сакаш да кажеш дека си за дебело проширување на првата лига? Значи, имавме еден систем од 12 клубови, кој што се беше прокружен, во кој што првите 6 клубови се бореа за обезбедување на 4 места, вторите 6 се бореа или за обстанок, или за бараш. Така да никој не беше слободен и секојаш добро беше. Меѓутоа, во разговор со тренерите, ви кажав, сум разговарал и тогаш и сега сите беа дека нашата држава треба да има барем 16 или 18 клубови. За многу умина смешно, че речат немаме, немаат сила финансиски или било каква да издржат клубовите. Меѓутоа, не мора ние да бидеме професионална лига. Што по паметни сме ние од еден богат Луксембург, кој што е полуаматерска, па е неги докаде да гураа нивните клубови. Или по паметни сме од некои други. Ние треба да си го гледаме јатото во кое што живееме. Значи, ние сме сиромашна држава, се уште во спортот, уште по сиромашни. Ние треба да направиме на таква лига за да младите играчи. Друго е да млад играч кога ќе игра прва лига, друга ќе кога ќе игра општинска лига. И така тој згаснува. Значи кога ќе изигра една година, две години во општинска лига, па гледа дека не може да избори пласман затоа што вие тешко можете во 10-те клуба да се пробијате. После тука спаѓаат и тренерите. Имаме не знам колку веќе лиценцирани тренери, сите шетаат на улица слободни затоа што нема клубови. Да. И тоа е така ланчан систем. Да, јас сум размислувал нешто слично на оваа тема. Мислам дека поготово во оваа втора лига сега каде што се нели Тиквеш, Брегалница, Кидго, веќе има клубови, дека можеме да направиме една лига полупрофесионална со 18 клуба. 18 клуба, тоа се 17 кола. И второ, да, 34. 34 кола плюс куп над преварите, докај 40-тина може би се стигне. Да, али најважното тоа е. Ќе се игра... Со секој клуб ќе се состанете само два пати. Два пати, да. А сега 6 пати. Не, не, ова нема смисла. И се виде колкав е ефектот од ова. Значи, фактите кажува, јас кога тоа го зборував, некои се смеа, а вика, јас директно прашам мој брат, дали можете со аргументи да ми кажете зошто го менувате системот? Знаете кој одговор го добив од тогашните челници? Да смениме нешто од вас. Па ова не е приватна фирма, така. Од ти да се правиш експерименти, скапо не кошташе тој експеримент. За жал, кај нас на име, на места држави кај што не сносите одговорност еве вака, лесно е да се експериментирате и после отом потом никому ништо. Јас пев си напрев, кефи си замена. Меѓутоа, каде е сега одговорноста на тие што го донесува овој систем и што го уништија фудбалот по држава? Каде се центрите? Згасна фудбалот во Македонија. Че се радуваме дека имаме 10 екипи? Не. Каде се? Погледајте сега кого го нема во прва лига. Пелистер, Победа, Брегалница, Беласица. Па тоа е една цела лига. Да не зборувам Тиквеш, го заборавив се, да не ми извинат некој вака како ги заборавам. Така. Може би некој ќе погрешам, Тетекс. Значи, сето клубови кои што стварале и имаат погон да створат играчи. Ние имаме 150 млади играчи.
Од кај нас можат да излезат играчи? Не можат да излезат играчи од клубови кои што немат ни помлада. Види, значи, во овие размислувања, тоа ја само ќе ти се приклучам со една реченица. Без оглед што Вардар, Шкендија и така натаму важат како фаворити, во една лига од 18 клуба, познавајте и какви се Кавадарци, као град, као спортски градови, какви се, да кажем, ете, Куманово или Беласи, ова Струмица и така натаму се да не гледам сите, веќе е прашање дали еден Вардар ќе помине убаво во Кавадарци, точно. Дали Шкендија ќе победи во Кавадарци, зашто квалитетот е тука, без оглед што се овие прва лига, овие втора. Вака да ви кажам едно нешто. Значи, кога сега, еве да речеме, ние сме богат клуб и добар клуб. Кога ќе ни речат да играме со Партизан или со Звезда, веќе кога ќе наближиме до Белград, се ствара страва. Така е. Сакам да кажам, знаете една изрека што имаше, вика, сите кога идат на претвар, веќе пола утакмица имат изгубен. Така е. Значи, веќе се плаша, или кога одат во Битола, или кога одат во Кавадаци. Вашата констатација е точна. Значи, ние го изгубивме тој жар, таа страст што имаше. Затоа, јас кога заминав од Фудбалска федерација, на стадионот имаше по 10.000 гледачи. Сега има по 10. Не 9.000, него 10 гледачи. 10 гледачи, тоа значи дека не треба да се секираме за корона. Па нема проблем никаков. Можат ни стадион да се растрчат и да слободно да таре. А и сега на страна, почнувме со овие, после 3-4 месеци, почнувме да се прихваќаме као нешто, но се има нормално. Така е, така. Како е ситуацијата? Ти се вратиме ние на темава Фудбалска федерација. Меѓутоа, мене живо ме интересира како е ситуацијата со Победа? Победа е во многу тешка ситуација, посебно после ланското откажување на акционерите, и не само откажувањето, него во моментот кога акционерите откажа, клубот беше во долг од 280.000 евра. И се направи еден план, градоначалникот застана да не згасни клубот, во тој момент требаше да оди во стечај. И рече, ајде да се обидиме да го спасиме клубот и на таков начин да дојдеме до некој решение. Во тој момент јас кажав дека целта моја не е да бидам председател на клуб и не сакам да бидам. Меѓутоа, бидејќи сум од Прилеп и цел живот сум во спортот, јас ќе помогнам и се нафатив да бидам овластено лице за подпишување на документи, се додека не се реши проблемот со превземање на клубот од страна на Обштината. Во декември месец се донесе одлука да го превземе Обштината, меѓутоа, поради оваа ситуација, моментално е стендбај. Добар е фактот што од 280.000 евра го намаливме долгот на некаде околу 50.000 евра. Значи, со едно домајчинско работење дојдовме до еден добар успех. Лош е фактот што веќе отпаднавме од прва во втора лига и во незавидна ситуација сме во втората лига. Меѓутоа, покрај нашите проблеми, знаете, неколку пати реагиравме и по медиуми и секаде, поради нашиот глас против Фудбалска федерација, а најповеќе го кренав на нашиот глас поради стадионот, кој што се гради од 22. јули 2016 година и сега ве поканувам да пееме 4 годишнина на 22. јули, ако сакате, заедно една торта да направиме, да прославиме УЕФА Хеттрик програма, реализирана од Фудбалска федерација, 4 годишна. И реагирајќи на тоа, преку судии, преку разни форми, кои што ги употребува кадијате тужи, кадијате суди, бевме уништени, без срам, без перде, се сеќавате на ланските надпревари со Силекс, на кој што лично од Емил Божиновски на секој состанок добивавме, јас тоа го имам и во записници, значи не е рекла казала, так. Да, гаранција дека сите надпревари, дали се баравне ние клубовите, не само јас, сите, баравне. Прво, на сите надпревари кои што зависи нешто да суди меѓународен судија. Напротив, на сите надпревари на кои што Победа и зависеше, беа пратени судии кои што од првата минута ни даваја до знаење дека денеска завршена е приказка. Тора работа. Најглавното нешто е македонскиот фудбал кој што го ништува. И можат да ми замерат, тука имам и пријатели кои ми се јавуваат одма, ме корегираат и вика дека ти никош повеќе фудбал нема да се вратиш, чим зборуваш, така јас пак ќе го кажам тоа.
контролорите, синови, татковци, додека се, никош фудбалче не мало Македонија. Јас сум седел до контролор, кој што го гледа судијата, кој што греши соре два пати драстично, нормално да направим на победа, и на, од што немаше што да правим у сега таткото, сега тој зборува на другото и на телефонот, меѓутоа не размислам моментот дека точно така кај мене се слуша. И сега јас го слушам кај Шуйка, молим те, слушнав син ми погрешил, гледај таму да му се прогледа низ прст. Ете така, кај нас се одвиваат работите, ете така, ако сакаат, ќе ви уништат. И последно, најздрастичен пример. Ајде некој нека ми кажи за утакмицата на улично осветление што игравме во Крушево. На кого да се обратиме, кој да ни даде одговор. И побара, кога Мусијаев, Немил Божиновски, ја вика спија. Ами реков, ние играме. И како играте, вика, играме, реков, ти запали светло, пробај надвор да ја видиш топката, ние гледаме и играме, реков, со снег на услови, какви што нема ни во Африка. Ама изиграв тој такмица и никој ни санкционира, ни казне. Но се јавувам на комесарот за надпревар и му кажувам, ви знаеш бе ти правилата дека во 2 сата, ако стадионот не е спремен, или надпреварот се регистрира службено затоа што домаќинот не го спремил, или се одложува за 24 сата. Не знам, јас вика судијата. Судијата вика, нека бидат играчите, че треба да излезат на терен. Ја викам, зошто да излезат сите, нека излезат капитаните надвор, снег, пола метро снег. Утека, вика, че ги чекаме до 3 сата, 3,5, како ги чиста че играт. 3,5 сата ни стоја играчите на снег, јас те да се правдам, сакам да кажам каков преседан беше направен. Значи, не познавај на прописите од комесар за надпреварање, од судии, од, и како може комесарот за делегирање на судии да спија и да не знае дека си игра надпреварање. Тоа беше смешки. И ако се сеќавате, после даде изјава дека јас сум реагирал затоа што не сум во федерација. Одговори ми на прашањето што ти ги постави во прилеп, два пенали за победа не се свирнат, значи веќе второ коло. Победа со Брегалница повторно е уништена, значи сака да ја уништат. А зошто? Тоа се факти. Како што е фактот, ако се сеќавате, бараш со од Царево, кога игравме. Баражот го игравме во Охрид, каде што е Царево. Ако постои друг случај во светот, каде што баражот се игра кај домаќино два надпревари, јас не сум спремен одма да платам било каква казна. Ама ако не да платат сите казна таму во Фудбалска федерација и да ја сносат одговорността. Е сега, кој е нашиот проблем? Ние имаме агенција за млади и спорт, која што донесе своји одлуки, не ги почитува агенцијата. Ете, тоа е кај нас проблемот. Непочитувањето на законите во државата и никој не ги санкционира. До сега тие знаете кои се казните за непочитување на закони во државата. Тоа е значи исто како сега, замислете, ви доаѓа вас инспекција од вашата област и ви дава решение, вие си терате по своји и никому ништо. А утре, кај вас ако не ги почитувате правилата, ќе биде затворена телевизијата, така? Така. Мине, и ова е тема која што би сакал да ја начнеме. Ти имаме време, можеме да пробиеме 7,5. Малку со режија ја следевме работата. Ми се чини дека целата работа со победа ќе се среди. Меѓутоа, најбитна ситуација е да се направи оној храм на фудбалот во Прилеп. Во каква состојба е стадионот, кажем? Значи, ја зачнав на таа тема, јас пред малку споменав, че пееме 4 годишни на 22 јули, бидејќи 2016 22 јули се започна, тоа е УЕФА хеттрик програма. Во сите градови во Прилеп, во Македонија, кај што се започна, заврши од 6 до 8 месеци. Значи, Тетово, Битола, Штип. Единствено, Прилеп се уште е полошо од како што беше, од како што се почна. Зошто? Кога се почна во 2016, од непознати причини, после месец и по два, јас ќе кажам сега еден збор рекла казала. Значи, ние имав информации дека Прилепче нема фудбал, некој од мочниците кажал дека Прилепче нема фудбал. И најверојатно му се оствари таа цел. И си заминаја и едноставно ги прашавне каде одите, вика добивне наредба, додиме на друг терен. Како? Зошто го почнавте? Е, сега да не должиме многу, што се случуваше. Јас имам само едно генерално прашање, големите стручници. Ќе те прекинам за секунда. Имаме најнови слики од тоа како изгледа
стадионот Гоце Делчев сега во моментот. Ако се подготвени, јас ќе замолам режијата да ги пушти, додека ти објаснуваш, нека гледаат гледачите, нека видат што е, како е сега ситуацијата. Е, сега, многу пати кога се дискутира, знаете, вика, има, вика, оправдани причини зошто не се прави. Меѓутоа, ние зборуваме за Тревникот, не зборуваме за стадионот. Локалната самоуправа, својот дел, одлично си го заврши. Можете слободно, сликите, предпоставам, се гледа и делот од трибините. Да, се, ќе се види режија, ја, значи, ја се молам. Тој дел е завршен. Меѓутоа, што се случува сега? Тревникот и рефлекторите. Тревникот, како Тревник, имаме пример. Железничар од Сарајево, 40 дена. Црвена Звезда од Белград, 40 дена. Последен наш пример, Тиквиш од Кавадарци. Еве ги забрзу и нивно и Кањев ќе биде готов. Значи, почнаа крајот на февруари, крајот на мај, на јуни нека биде, на август нека биде, за 6 месеци нека биде, ќе биде готово. Кај нас, значи имавме прекрасен Тревник, последната утакмица ја имаме со прекрасни сколчини, со прекрасни три, оштетени, меѓутоа добри. И имавме 8000 публика, ако се сеќавате. Да, да. Е, сега, како се почна, зошто? Вие сте новинари, испитајте се, видете кој се го отвараше стадионот, ќе видите. Е, сега, прашање прво. Ако имало проблем, слободно нека кажат зошто почнале со работа. Значи, вие ако градите куќи, ако не ви се обезбедени сите документации, нема да почнете. Така. Втора работа, пари има. Значи, не се проблем парите. Добиени се од УЕФА три програма. За колку се рекли, се зарекали около 890.000? 600, се зборуваше 600. Не, аз не го знам износ од Колкафија. Меѓутоа, Тревникот никако не смета да се санираат трибините. Значи, можеше Тревникот за 6 месеци да се направи, трибините да се прави едната, па другата, видејќи, и го имаме примерот Пелистер во Битола. Така, едната трибина се руши, ја користат другата. И на тако, али Тревникот функционира. Е, сега, што значи ова и зошто вака сакаде? Значи, како сега тоа се одрази на клубот? Клубот, секој утакмица, буквално молевме да играме некаде. Башка, пардон, посебно што за тоа треба средство. Значи, прво, патувате, тоа се минимум 250 евра превоз. Стадион, да се плати. Службените лица, одржувачите, сето тоа треба да се плати. Значи, ние плаќавме, пари што не треба да ги даваме. Тоа работа. Публика, во Прилеп имавме, ајде, нека не бидат 8, нека бидат по 4000. Меѓутоа, за полуфиналето со Шкендија, за четвртфиналето со Вардар, со Академија Панде, со било кој праволигаш, испод 10000 гледачи Прилеп немаше да биде. По 1 евра да е картата, само за тие надпревари би имале по 10000 евра. Е, сега, играјчи четворокружен систем 36 надпревари, од кои 18 ги играте како домаќини, нека бидат во просек по 5000 гледачи. Тоа се околу 100000 гледачи. 100000 гледачи, по 1 евро да е картата. 100000 евро. 100000 евро. Значи, ние имаме опортунитетен трошок, тоа се 100000 евро. Кој што не сме ги зеле. Третото, вие да играте дома и кога она публика ќе ве понеси, тоа не се заменува со пари. Тогаш се губат бодови. Значи, не може тој судијата што ни судеше во Кратови помине една птица горе, па свирна пенал, вика птицата леташе и пенал ми свирна. Е така во Прилеп немаше да свирне. Или, кога беше бити или не бити утакмицата, пролетен дел последна со Силекс во Турново, сигурен сум дека немаше така да помини во Прилеп, таквото судење на судијата, ако се сечавате, 25 минути не бевме излезени од 16. Како и да изнесевме топката, беше фаул за Силекс, се додека не го примивне голо, после се смири ситуацијата, и водата си протече како што си протече, сите си чутат, али ја користат ситуацијата што, ете, како глуво немо нешто се случува, никој не реагира на Фудбалска федерација, нема пишани медиуми, нема кај да се чита, народо не е добро информиран, и никој не знае што се случува, освен ние клубовите кои што си имаме мака, а никој нема кај да не слушне, немаме свој, знаете како е, друго беше форвар кога излегуваше пишан медиум. Така. Сепак се читаш. Така,
Јас веднаш што ти кажам, ние 3-4 пати бевме во Плеб, снимавме и разговаравме со градоначалникот Илија Јовановски. Он рече дека прво дио градба биле рефлекторите. Точно е тоа. Па потоа, односно, имало некое решение кое што се вадело од обштината за канделабри, а не и за, и за рефлектор. Па потоа не било испитувано земиштето под рефлекторите кое што треба да издржи десетина тона тежина. Сега не знам како е, мислам дека се направи големата трибина, уште столчиња фалат. Значи, направени се двете трибини, двете трибини ставени по кривот на малак. Да, да. И рече дека до нова година, меѓутоа 2020 година, до 31 декември, требаше да биде готово се. Тоа ветување го имале Фудбалската федерација. Прво ветување имаше од Фудбалска федерација за 3 ноември, па за, и, да, за нова година. И така лагите нивни си траат, си траат, си траат, затоа што таму, ви кажа, е направена буквално приватна Фудбалска федерација. Затоа што не се во сервис на клубовите. Еве да ме прашам нешто. Дали ние како клуб барахме да се прави стадион? Не. Дали ФФМ ја почна конструкцијата на Тревник? Кој требаше нас да ни обезбеди услови за да играме фудбал? Значи тој што ветера да не игра, да се тргнало тука, да. Значи требаше да ни во најмала мера културна фудбалска федерација и културни луѓе што го водат фудбалот, че ни овозможија превоз средства и да играме на терените во Скопје. Замислете, терените кои што се градени со пари од клубовите, не ни ги одава да ги играме. Никогаш се обраќавме неколку пати и одговоро беше се додека сте против нас, никош нема, тоа не е званично и сега некој може да рече докажи, ама јас можам да речам па нека докажи дека не е така. А што значи против нас? Епа не смеете да зборувате против Фудбалска федерација. Ето ние, тоа. Кога зборуваме против Фудбалска федерација, тоа го правиме критички за да се исправат работите она што е епа, што нечин. Епа сета среќа што немате клуб ТВ Сонце, тоа сега ќе бевте во општинска лига. Може би не може да постоиме. Па и Божиќе ме суспендира, е тоа. А кажи ми, пошто Битола ти е близко, како е таму? Си бил до Битола да го видиш терен? И стадион? Да. И игравме утакмици таму, значи, тренатиот терен. Јас имам своје мислење, оној начин на изградба со сејање на трева, тоа е жива катастрофа. Затоа што, прашајте ги само клубовите колку кошта одржувањето на сејната трева и прашајте ги играчите како се чувствува долу кога трчат на таа сејна треба, меѓутоа ќе да оставиме на стручњаците, затоа што на фирмата која ги прави овде ќе сме поставив едно прашање. Ако е така добро со сејање треба, зошто Барселона и Реал Мадрид кои што се богати клубови не јасеат туку плават баси? Па нека ми одговорат на тоа прашање сите, зачутеја ги наведна е главите. Значи, нешто друго е во прашање, али да го оставиме тоа нешто, теренот во Битола на изглед е добар, добра функција, трибините се градат, фудбалерите се играат, ту клубот си функционира и ете го гледате има и успеси затоа што се тома, нема трошат се сите пари што ги има, што ги добиваат, ги наменуваат точно за клубот, а не како ние со опортунитетите трошат. Има информација дека Македонската фудбалска федерација, ако е точно од портали, не наши, дека треба да добија некаде околу... Платените портали, така. Околу 4 милиони евра оваа година поради неучество, како помош? Значи, вака сега. Ова е точно нетранспарентноста на Фудбалска федерација и сега ние треба да си нагајджаме, меѓутоа, нема потреба од нагајджање, доволно ова е факт што ја кажав на почеток, како се сеќавате. Албанска Фудбалска федерација, дали добила помош од УЕФЛ, не ме интересира, поделила на клубовите помош. Е, тоа не е малку, тоа е, ако е по 150 милиони, тама се колку, 12 клуба, колку се таму? Колку и да се, му поделила помош. Така. Значи, се загрижила, погрижила за своите клубови, му дала некаква помош. А ние не сме ни контактирани, ние единствено втората лига исто, како следевте, имавне состанок заеднички, нормално бидејќи не можевне лично, преку телефони, и се договоривме, бидејќи сите се
на некој начин глувонеми, да излеземе ние, да си побараме некое решение. Се консултираме со сите клубови, тие си се консултираа со тренери, со значи, ставови нивни, какво е мислењето за првенството. Ние сите дојдовме на став дека, откако постои фудбалот, окава пауза немало, зборуваме за пауза која што е пасивна, бидејќи знаете кога фудбалерите се на пауза, некои играат мал фудбал. Да, веќе во најмал случај, во најмал случај излегувате денеска се движите низ градот и така натаму, сепак сте активни. Меѓутоа сега имавме периоди кога по 4 дена бевме во карантин. Имавме периоди кога од 14 часот беше полициски час. Значи, периоди кај што не можете вие толкава активност да дадете и организмот стана пасивен и на таков начин додоне до став дека лудост е сега, да некој игра фудбал после се тоа. Значи сега според еве со нашиот тренер разговаравме и денеска, вика мене сега ми треба можеби не месец, ама 2-3 недели ми треба прво да ги освежам играчите. Значи да дојдат до некој почеток. После ми треба цел припремен период затоа што ние што одиграме, одиграме две кола и направивме точно измеѓу 10 и 14 март почна паузата, па сега сме веќе 15 мај, значи точно 2 месеца. После два месеца не вредат никакви припреми, сега треба нови припреми. И сега, ние го дадовме тој предлог, за да не дојди во ситуација да ги изгубиме двете првенства, затоа што сега да се почни во јуни, на овие 40 степени. Баш точно денес имав еден разговор со од САСА представникот, ми кажуваше случка, минатата година играле пријателска со Осогово од Кочани, на вакви температури. И се случило таков случај да играч им дехидрира од преголема жештина. Okay. И точно тоа им било напоменато, да луди сте да играте на толку високи температури, тие некаде во јули месец го играле, и викаше дека стварно да се игра на овие жештини во нашата држава е невозможно. И од тие причини, како клубе го зазедовне тој став, барем регуларно да се почни новото првенство. Меѓутоа, тука има многу подпрашања, али треба да имат луѓе да разговарате. Ние, ако се сеќавате, минатата година побаравме котизацијата да биде укина. Знаете дека едноставно усмени закане добиваме, ај нека, ако продолжат вака, сите ќе ги исклучиме. Никого нема да оставиме да игра во лига. Замислете, сите клубови да ги исклучат, значи не фудбал не се игра за клубовите, тие како жа. А ние зошто баравме да се исклучи котизацијата? Барем да бевме сослушани, да разговаравме, да дојдевме до некој решение. А сега, пред еден месец беше објавен некој си договор со некоја веб страна, каде што ФФМ се рекламира по 1500 евра месечно. Па тоа е годишно веќе котизација за 2-3 клуба. Значи, ФФМ со свој веб портал се рекламира во друг веб портал, што рекламира производство на пиперки. Па што произведува ФФМ? ФФМ нема потреба да се рекламира на друго место кога има свој веб портал. Па и да плаќа. А од друга страна, парите што ги добива за клубовите, ги дава за развој на некој приватен веб портал. Е, тука паѓаме ние како држава. Пардон. Да, ма. Тука треба институциите да заиграат и сериозно малце да си ја сватат работата во најбогатата фудбалска во најбогатата федерација во држава, спортска федерација во држава. Ајде вака се кога веќе се кога веќе го закачивме тоа прашање. Зошто клубовите сите молчат кога сите се уценети? Ако сите се кренат, не ќе може да помине ни кој да е председател. Значи, ќе биде свико на собрание, ќе биде... Обштинските фудбалски сојузи, пола не постојат, пола ќе сгаснат. Што е со нив? Значи, еве, видовте, Агенцијата за млади и спорт веќе издаде голем број обштински сојузи кои што не функционира. Да. Еден од тие и обштинскиот сојуз во Штип, кој што држеше собрание во Скопје. Так. Преседан невиден. Тоа е исто како фудбалска федерација да одржеше собрание во Белград. Да. Значи, општинските фудбалски сојузи се поделени на територијална основа. Добро. Откако постои фудбалот во Македонија, никогаш општински фудбалски сојуз ниту еден не одржал собрание во друга територија, затоа што дајноста е негова тука. Во таа територија, не е во Скопје, меѓутоа криминалот кој што го прават, за жал, институциите се уште толерираат. Се надевам дека еднаш ќе се свестат и ќе стават крај на сето тоа. Еве, јас лично им стојам на располагање, какви сакат информации и каков сакат сведок ќе им излезам и да им кажам, почнувајќи од статутот кој што е фалсификуван во 2012 година, па навам.
Затоа што вие замислете, фудбалска федерација работи со фалсификуван статут. Ако не верувате или ако сакате да се докажеме слободно, извадете го статутот од централен регистар, а јас ќе ви го дадам статутот на собранието од 2012 година. Да видите како се фалсификува статут и како понатаму сега измени се прават на фалсификуван статут. И тие функционира. Каде се тука државните органи? Добро, ме интересира, ме интересира статут на фудбалска федерација на Македонија мора да има и УЕФА. Можно ли е? Што имаат пратено во УЕФА? Е, можно ли е таму да е пратен друг статут, а овдека да се работи по друг? Таква информација немаме и не можеме ни да имаме, затоа што УЕФА не соработува. Не тврдиме. Значи, УЕФА не соработува со клубовите, соработува со федерациите. Меѓутоа, она ние што ги имаме. Имаме извадок на статутот од централен регистар и бидејќи бевме и делегати на собрание во 2012 година, имаме и записник од собранието. На сето тоа, замислете, собранието, ако се сеќавате, го водеше мојот собраќан Хаджи Листески. Так. Знаете кој го има подпишено статутот? Јуцо Георгиевски. Да. Како може тие документи да бидат заверени во централен регистар? Знаете да. Како? Проверете Ванчо Костадинов, како функционира од тогаш тој и неговата родбина во ФФМ и што Ванчо Костадинов е делегат на собрание како спортски работник од Прилип. Тоа ви е малце јасно? Ете како и зошто викам дека функционира како приватна фудбалска федерација. И може ли крај да се, ја колку што знам, колку има 7 или 9 кривични пријави? Колку има фудбалската федерација? Без, бака, значи да бидеме реални. Вие кажавте зошто клубовите не се бунат. Некој треба да ги заштити клубовите, значи кадијате тужи, кадијате суди. Ако институциите во државата не застанат и не го решат овој проблем, не можеме ние никако. Како ние, кога, еве да ви кажам истино, заставаме за котизацијата. Не ни одговараја. Дојде првенството да почнува, има правилник. Ако не одиграте два надправен, ќе ви исклучат од лигата. И тука завршува целата приказка. Зошто? Затоа што институциите на државата треба да се разбудат. Не е играчка фудбалска федерација. Ете, видовне криминали. Видовте пригодителката, па се слушате, ете, нели излезе во напис дека уште десетина лица се опатени. И има, значи, своји институциите нешто што работат. Меѓутоа, најважното нешто што е сгрешено во институционалното работење, тоа е дека кај спортот нема долгорочно испитување. Треба многу брзо да биде, затоа што течи. Еве сега да ви кажам, изборот во 2017 е спорен. Има ОФАС битоа спор кој што го води на суд. Имате други. Тие додека излезат решение, ќе му помини мандатот и фактички решенијата стануваат ништови. Затоа треба да се промени начинот на функционирање институциите за работа која што течи. Треба одма да се реагира. А не сега имаше избор на мети кој што го спорувавме, меѓутоа помина цела година институциите ништо не реагира. А имаат документи, имаат факти. Значи, вие се сеќавате, сам избор донесе одлука. Против законска. Човек со 64 години да не може да се кандидира. Тоа е противуставно. Нешто. Противуставно, против сите, па го нема ни во УЕФА, ни во ФИФА. Еве, проверете да види. Тоа работа. Донесе одлука во декември, дека за председател може да се кандидира од ОФАС каде што има член на управен одбор 6 месеци предходно да се даде оставка, а во март одржуваат собрание. Значи, во декември одлука, во март собрание, а 3 месеци поминале. Епа како ќе си даде овој пред 6 месеци оставка? Не, јас не знам дали е точно. Меѓутоа, нели има во општите услови за поднесување ова апликација за работа или за функција, дека треба да биде и неосудуван ова човекот. Тука имаат направено игра на зборови, напишано е дека треба да донеси решение од суд. Е сега, не сум правник да ви кажам, меѓутоа мене ми беше објаснато дека доколку такво решение вадите од полиција, ништо нема да ви биде избришано од минатото. Меѓутоа во судот, не знам како временски или како, нешто на пример нема да би види прекажано. Да, ама во портали имаше објавено дека точно, дека значи, не е, и сега дека не е избришано ова
Значи, тоа, тие документи треба да се ги проверат институциите, да навлезат. Дали доставил уверение дека не е осудуван, бидејќи никој нема увид во документацијата, како можете да проверите. Тој систем натре на делегатија е затворен. Знаете, партиски во 2012 сите бевме оценети, моравме да се напишеме изјави за да се заминиме од фудбалска федерација и беше преземен. Е сега, ајде да види како вие ќе знаете дали тој донесол документација никако. Вие дадете на вас на увид на медиумите? Не. Не. Кажем, има ли ефект, има ли, како вика народот, тај народски лезет, после 10 години борба против ова раководство што е на фудбалската федерација, и да ја добиеш таа битка? Има ли лезет враќањето? Стана спортистика има. Затоа што ние сакаме спортот да живе во државата. Еве вака да ви објаснам на слушателите да биде по кристално јасно. Ние 10 години работевме волонтерски бесплатно. Без хонорар. И затоа јас си го повикав Емил Божиновски да ми го каже неговиот хонорар и неговата фирма ресторан како работи после неговото доаѓање за председател на судиска организација. Не случајно. Значи таму се претвори во профитерство. Не постои некој што не зема хонорар. Јас само би ја замолил режија ако некој ме слуша и ако имаме време сликите од стадионот во Прилеп да ги прикаже. Да видиме како изгледа сега, имамо уште малку време, Миле. Можеме да разгледаме режија. Дали може да ги погледаме стиките? Значи, стадионот во Прилеп сега... Еве како изгледа, нашите гледачи веќе може да ги гледаат на... Еве вака сега, значи, бидејќи требаше да биде готов во октомври, ноември, па декември, и се уште не е готов стадионот со лагите од ФФМ. Јас би ве замолил како новинари, бидејќи еве настап клубовите УЕФА нема да ни говорат, да се обратите. Јас не ги гледам. Знам дека не можеш да видиш, јас коментирам одека. Да, е сега, интересен е еден податок, значи не сум сигурен дали е точен, треба да се провери дали Фудбалска федерација го пријавила за завршен проектот во ФИФА, во УЕФА. Така. Мила, иначе... Ете стадионот во Прилеп е завршен, е сега. Да ти направам еден пренос, мал ТВ пренос. Во моментот гледаме еве малата трибина која што е покриена, меѓутоа гледаме од сите страни на песокот трева изникната само ник, не е, нема бусен, нема ништо. Значи само трева е, еве на се трева имаме онако како се вика бусење трева. Од страната покрај зидот на малата трибина треба колку сакаш на едно метро. Значи не е пипнато од оној момент. Сега вака да ви кажам. Значи што се случи? Бидејќи кога ќе се кренеше ка врева низ медиумите, низ интернет порталите дека во Прилеп како е, одма ФФМ прајчаше да се работи. И се што се случуваше? Донесо ја песок, кој што требаше да биде, сега е послано. Так. Стоеше скоро година дена и на таа песок изникна дива трева. Меѓутоа, и после дренажата тревата што беше дива, остана. И кога се крена таа паника лани во некаде јуни, јули, дека се уште стои стадионот, мислам од ваша страна исто беше објавено, тогаш, ургентно, дојдоја и песокта таква, со дивата трева. Дивата трева долу што се наоѓаше и дивата трева во песокта сета беше послана на стадион. Е сега после овие дождови излезе таа дива трева. И ситуацијата е сега таква како што го гледате стадионот, значи со дива трева која што излегла и прашање број 1. Ако сега се постават басие или се насади трева, кој е тој што ќе гарантира дека оваа трева нема да излезе повторно? Не, ќе мора песокот да се собере уште еднаш и одново да се направи се. Значи, си има стручнаци од таа област кои што директно сте изјаснили како треба и што треба да се направи, меѓутоа, еве, повторно се враќаме на истото, нетранспарентноста на Фудбалска федерација не доведе до тоа да еден град од 100.000 жители 4 години го остави без фудбал и на никого око да не трепни и ни една институција и после и сите ваши повици и сите да не реагира. Некој, ведете сега вака, ние сме чуден македонски народ. Ако нешто се направи, ајде сега да бидиме радостни. Не. Треба сега и да се направи, некој да одговара за овие 4 години. Прво,
ние ги изгубивме спонзорите поради тие трошоци што не, што не игравме дома. Немаше кај да се рекламира и не може да поднос. Клубо падна, сега може и во трета лига да паднеме од тие проблеми. Значи, некој треба тие трошоци, тие проблеми и овај град што го оставил без 100.000 жители да не гледа фудбал, некој треба да одговара. И тоа не само да одговара на збор, него и финансиски треба да прво да ја надокнади на локалната самоуправа, која што е собственик на стадионот, да ја обештети локалната самоуправа и да ја го обештети клубот на кој што му забранила на некој начин да игра на тој стадион. Кога веќе зборуваме ми на отворено, јас би те прашал уште нешто и тука би било отприлика, би завршиле. Можно ли е една институција како што е Агенцијата за млади и спорт, како што е Македонскиот олимписки комитет, кога самата агенција има поднесено кривични пријави против Фудбалската федерација или одредени лица, или не е битно како, да не може, а веќе реков дека има 7 или 9 кривични пријави процесирани во јавното обвинителство, можно ли е да не може да биде истерена работата до крај? Вака се да ви кажам. Значи, Агенцијата за млади спорт е на ниво на Министерство. Токму тоа е. Таа својата работа си е завршила. Значи, констатирала неправилности во статутот, за жал, не знам дали има констатирано дека и фалсификат статутот, дали се запознаени со тие податоци, меѓутоа тие и на ваков фалсификат статут констатирале недостатоци. Решението го ви донесите објавено во Весник, дека има рок од 60 дена. Меѓутоа тука работата на агенцијата завршува, си ја сработила својата. Каде се другите институции кои што треба за неспроведување на решението так да постапат? Еве ви реков, вие како ТВ Сонце, ако ви се донеси решение од вашата надлежна институција и ако не го спроведите, што ќе ви се случи? Ќе ви ја затворат програмата, нема да одите во етерот и завршена приказ. Така е. Значи има некој што реагира. Истото треба да реагираат сега институциите кои што следат понатаму за неспроведување на решението и за сите тие пријави кои што се поднесени за разните нерегуларности во Фудбалска федерација. Јас се ви реков, еве, им стојам на располагање, на допрен глас, како сакат да им донесам и докази, и какви сакат материјални, и усмени, и писмени, какви сакат да почнеме од фалсификувањето на статутот, затоа што замислете сега, еве го имаме уставот на државата, така? Не. Тоа е највисоко нешто. Највисоко нешто во Фудбалска федерација е статут. И сега да му текне на владата да се додадат два члена, народот не ги знае, а тие си работат по тие два члена. И се замислете, пишувате одлука, викате по член 88, Петар Јадиковски го назначуваме за директор на ТВ Сонце. А уставов има 86. Е таков абсурд. И сега трагедијата да биде поголема. Наредни измени се прават, се повикуваат на член 88, а 86 има статут, вика го менуваме член 88. И уште поголема трагедија, во 2017 за после изборните резултати, бидејќи партиски членови беа инволвирани внатре, за да се забетонираат и стварно успеа да се забетонираат, додаваат 100 нови членови на фалсификуваниот статут. 100 нови члена, а статутот број 86, оригиналниот 88 фалсификуван. И сега дојде 188 наеднаш. Господа слези, не може да се кандидира за председател. Така. Таков затворен систем, ако се сеќавате, излези во јавност на член, вика до 1.6.2017, ако го замените делегато, замислете се случи, делегатот од Неготино умре и вика сега не може да има. И сега во моментот, например, Неготино е членка без делегати. Па замислете сега во УЕФА, ако има починат некој председател, не дај Боже, на Фудбалска федерација. И Фудбалска федерација нема никој да ја представува во УЕФА. Не, готово, завршено. Е таков абсурд нас не се случува и сите институции се спијат мирно и тоа не го реагира. Па во други држави, ова да го имат вакви докази, вакви материјални, вакви зборувања на институции, на луѓе, на спортски работници, досега ќе беше решен 100 пати. Мине, тоа е останува да се надеваме дека по целата оваа ситуација малку потрезвено ќе почнат да размислуваат институциите
Кој што Мислам дека тоа. треба по-храбро да почнат, да се охрабрат, меѓутоа најважно е побрзо. Затоа што времето течи, а спортот, ајде сега како, ако ќе ги прогласиме на регуларни ланските првенства, не може. Да, меѓутоа има, една, има една друга ситуација која што, ја, ја ти се дознам да ја кажам, ако не е работа, фудбалската федерација работа на пазар, може. Гледачите... Не го разбра. Ако не е работа на пазар, кога зборувам тоа, еве, идат избори, идат вамо тамо, па гледачите нека си разберат сами. Е, тоа знаете како. Ние, ние народно сме, така е те, знаеш, народски кажано, рекла, казала, меѓутоа овие факти кои што ви кажав, јас до сега, еве, нека стане, некој нека ги побија, нека излезе, нека каже дека не е така со статутот, еве, во друго да не навлегуваме, так. Нека каже дали не е така со статутот. Ама па јас еве сум спремен во секое време, кој сака нека дојде од фудбалска федерација да дојдеме тука да ги извадиме материјалите да видиме дали лажам или не. И сите знаат и никој ништо не презема. Тоа е најголемата трагедија. Тоа е најголем проблем и што е најголем проблем, значи времето не гаси. Така. Ете тоа. Иле јас ти благодарам што беше мој гост и мачеве. Што одвои време? И што ви благодарам и на вас. Да... Се надеваме че помогнеме да конечно нешто се стори. Па, односно да се... законитоста во работењето на... Ето, така, не да... само на фудбалска федерација, на сите сојузи и на сите клубови кои што се не издржавате во спортот, нека една се стави ред. И воопшто да му помогнеме на спортот, седна реченица, да почне да живее. Ти благодарам още еднаш, пазите се ако има вирус, ако нема, излезете веќе готово, чувајте се. Благодарам, се шегувам, држите се до препораките на лекарите, па тоа е тоа, се надевам нека брзо ќе заврши. Така е. Ти благодарам още еднаш, се гледаме. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена, се гледаме по 7 дена.